Со бесплатни прегледи на очниот притисок, денес во Штип се одбележува Меѓународната недела за борба против глаукомот. Лекарите алармираат за сериозен пристап кон болеста, бидејќи 2% од населението се соочува со очен притисок. Само минатиот месец, од 1000 прегледани пациенти на очно во Штипската болница, 114 од нив страдаат од глауком. На 35-та до 40-та година веќе да се направат првите мерења на очен притисок. Обично луѓето кога доаѓаат за први наочари за блиску, за гледање на близина, кога почнуваат да чувствуваат дека не гледаат доволно, ги прават првите очни прегледи и тогаш се открива кај голем број од луѓето очен притисок. Во здравствениот дом Гужва, пациентите ја поздравија денешната акција. Мајка ми имаше и сега затоа правам чести прегледи да не е некоја наследство. Преку телевизијата рекоа дека нема симптоми, треба да не прегледа доктор, па да ни каже, а вака не се познавало. Очен притисок денес бесплатно се мереше и на Медицинскиот факултет при Штипскиот универзитет. За секој пациент постојат индивидуални вредности. Сепак, одредени граници треба да го вклучат црвеното светло. До 21 милиметар живин столб се смета за горна граница од нормален притисок, пак ќе потенцирам, во зависност од методата која се користи. Има малку разлика дали ќе користиме бесконтактен тонометар, дали ќе користиме контактен тонометар, дали апланационен, но во суштина секој притисок над 20, до 21 милиметар живин столб се смета покачен и таквите граѓани, сѐ уште не ги велам пациенти, нели, граѓани, би требало да консултираат очен лекар, доколку на ваквите скрининг мерења им се покаже притисок над 21. Главна цел на третманот е намалување на очниот притисок, што се лекува медикаментозно, но и со хируршки интервенции.